crn petok, crna mačka, crni grujo, crna vdojica, crna dudinka, crna nedela, crna ispod nokti, crnci u tunel, crna vuna, nana što ja prede, crno i belo od Michael Jackson, crna hronika, crn panter, crno seme, crna gora, crno sunce, crno tikveško, crno čokolado, crnila i ušte mnogo drugi crni perspektivi za nas makedoncite, no jedna je poveke od sigurna, дека црно ни се пишува. Да. Убаво ме слушнавте. Црно ни се пишува. Зошо бе така, Сашо, па сега еве избори бе, како црно, па имаме надежи, она, така е велам јас. Сето тоа ќе се случи, ама по долгорочна анализа на мојата маленкост, како глумец, комичар, писател, политички аналитичар, тоа. И на мојот тим составен ели од Молер, коновар, политиколог, без работа, хемиски инженер, чистечка, увлез, двајца камермани од собрание, копирајтерот, количани, кафе куварка, таксисти, директор на текстилна фабрика Штип, дојдовме до епохален заклучок во една реченица. На Македонија, северна или сјебана, црно и се пишуе. Нормално, секој заклучок бара образложение, па да почнеме однапред или од позади, како сакате, чим црно ни се пишуе, да видиме колку сантиметри ќе биде то црното. Галиба дека е бабачко, кохидрант, Црево пожарникарско, како прво цените во Македонија, еве нема да застанат на економското ниво на кое треба да бидат и на кое се стабилизираа насекаде во Европа и во светот. Овде ке дивеат со екстра профити, поготово цените на храната и цените на енергенсите, тргнувајќи од струјата па натаму. Тоа ке прави и цените на услугите да одат нагоре. Ова ке ги создава увозните фирми мешетари. Тоест, ова ќе го создаваат увозните фирми мешатари кои се без контрола и кои заедно создаваат договорени монополи и така ги креваат прво цените на млечните производи, па потоа и се друго. Осиромашениот народ кој не е научен да бойкотира фирми и производи, а треба да научи, ќе продолжи да купува и да се реди под психозата на страф, наметнат од платените медиуми дека одредени производи ќе ги снема или истите од утре ќе бидат поскапи. Да ви го објаснам, пластично принципот. На мене како комичар ми е подобро за мојот настап да продавам 500 карти по 600 денари, отколку 1500 по 200 денари. Да, за народот е подобро по 200 денари, затоа што цела фамилија ќе дојде да ужива на мојот стендап. Но за мене е подобро со само 500 карти да го извадам комплетниот настан. Дали е празна салата, не ме интересира. Е така функционираат нашите увозници. Сакаат со 5 парчиња кашкавал да го извадат трошокот за цел пакет. А потоа остатокот да биде профит, па макар се продавал и цел месец потоа, макар му влосал. И сирењето макар му влосал, ако можат французине да дадат му влосено сирење, зашо не и македонците. Исто така црно ни се пише и во градежништвото. Там установите нема да поевтинат, да се разбереме, напротив, ќе поскапат. Градежната мафија во спрега со политичката има толку многу пари украдено од државава што мора да ги стават во бел бизнес кој воопшто не е контролиран со потекло на имот, како што ни беа примерите со купување на трговски центар од познатиот нели внук Петардава на Чичкоали што е. Каде што пари од некакви бизнисмени кои не се проверуваат, влегуваат, па кредити се пријавуваат, па потоа ни 10% од сумата не ја покриваат и така натаму и така наваму. Токму од тие причини, од таа причина ќе се гради ненормално за да може тие пари да се обелат комплет. Затоа и не ги интересира продажбата, затоа што се украдени пари или пари од тендери и нелегална трговија со дрога. Туку само ги интересира обелување на истите, како да ги обели. Да беше градењето на комерцијална и бизнис основа, се знае дека секој бизнисмен сака своите пари што е можно побргу да ги врати и затоа цените ќе беа нормални, плюс ќе го притискаат банките да ги врати кредитите. Не може да чека да продаде 2000 евра квадрат. Тоа е во нормални држави, а кај нас се дигаат згради и се украдено од државата преку странски компании се пријавува во инвестиции. Шемава вие следната. Вие плакате ненормални даноци, вашите пари влегуваат во буџетот. Буџетот со низа криминали, власта го испумпува преку тендери на исти фирми. Тие потоа ги ставаат парите на странски фирми, нели Белизе, Мелизе, овие Маршалски острови вамо тамо, тоа се фирми керки кои лесно ги отвараат, потоа доаѓаат тука, деме како инвеститори и градат со вашите пари.
А вие немате здравство, немате патишта, немате училишта, немате ништо за парите што ги плаќате во буџетот. А власта ви се фали со инвестиции. Ги инвестирале вашите пари. Преку Белизе, Маршалски острови и Бора Бора. Добро смислено, а? Како им текнало? Да сибаат векот. Е, затоа ваква градежна експанзија не е видена уште од времето на Пабло Ескобар кај нас, кога градел чуда и правил зоолошки градини тамо во Меделин, во Колумбија. Затоа што немал што да им прави на купиштата пари, бе, луѓе. Цели стамбени овие блокови градел за сиромашни, фудбалски гралишта им градел. Само што Пабло не крадел од буџетот на државата. Тој продал дрога, бе. Чиста работа. Е, овие нашиве и крадат од буџет и продаваат дрога. Ништо не ги достаат на случајот. Од кај што може да се земе, земаат. Е, нешто слично ко Колумбија денес се случи овдека. И Бетер. Затоа сме најсиромешни во Европа, затоа што безочно се краде, а потоа со тие пари создаваат огромни имоти. Оние имотнини листови им крцкаат. Им крцаат на крцани јунате. Црна ни се пишува луѓе и поради растуреното здравство од страна на СДС и ДУИ, избеганите доктори во странство и тие што кои што сега ќе избегаат, кои што допрва ќе избегаат, значи ќе нема кој да ве лечи, бе, и ќе си ги оставаме парите во приватните болници за кои видовме случаи како оваа политичка мафија исто така сака да ги преземе. Црно ни се пишува и дека полека остануваме без младо население. Ова ќе биде држава на старци, ќе нема кој кого да прца, бе. Барем не без виагра, без овата. А млади веќе прцаат тамо по светот, ќе прцаат швеѓанки, норвежанки, данкини, француженки ќе прцаат тамо. Епа ќе прцаат, бе, ќе прцаат. А ова ќе биде држава на старци кои ќе умираат секојдневно. Шо од болести, шо од старо, шо од пет виагри мавнати. А млади бе, ќе си прцаат на страна. Бе, без виагри. Црно ќе ни се пишува од корупцијата за која 63% од граѓаните велат дека е канцер кој полека ја умира државата. Потоа црно ни се пишува од немање стратегија во културата и спортот и се е оставено на мафијаши кои полека ги преземаат федерациите. И на крај, црно ни се пишува затоа што изгубивме се, име, идентитет и народ и јазик, од нормална држава направивме бинационална. Сега ако го отвори некој, ако се осмели да го отвори, уставот ќе биде полинационална. Во која ќе владе неспособна и криминогена елита, во која 70% од припадниците се припадници на тоа малцинството кое владее со нас. Тие немаат интерес за оваа држава, ниту пак некојаш имале. Си имаат тие две други матични држави и гледаат само како да ја дограбат оваа со помош на своите слуги поданички. Социјалдемократи, кои како на дивиот запад се продаваат за грст долари. Ви велам, црно ни се пишува. И ако видите светло на крајот на тунелот, слободно пишете ми. Може јас веќе сум ослепел од несотиве. Инаку како викаше еден познат филозоф, тоа светлото на крајот на тунелот што го гледаме, може би е возот кој доаѓа кон нас. Седам вчера во кладилница со перо напола. Значи на димакот му е напола, не наполи како што би било логично, затоа што кога ќе добие ливчена спортска, веднаш добивката ја дели на пола. Пола ја уплаќа повторно на ново ливче, а пола ја носи на жена му дома, па така се додека не го утне ливчето. Еднаш перо напола влегол во кладилница во петок, а се вратил дома во понеделник са бајле и на жена му ја лупнал 153.749 евра на масата и грмнал.
Еве, жено, да не ми го дрвиш више, зашо седам у кладилница по цел ден. Перо напола го фати седмото ливче цело, нашо жена му онака алчна и суетна, како секоја жена на македонец, му одговорила. Добро, Перо, вечер која ќе си легнеме, ќе добиеш цела дунда, пошто не си ме пипнал 6 месеци со сите твои кладилници. И Перо си легнал у дневна соба на кауч, малку да дремне пред сексот, затоа што 3 дена немал спиена, нели, чекајќи ги ливчињава, ама заспал ко топ. И жена му изгледа не ја разбрала ова форава со заспивањево и која се разбудил по 2 дена, ни жена му ја немало дома. Ни жена му, ни оние 153.000 евра и кусур. И после тоа Перо напола разбра дека жена му е во Австрија или во Австралија, е бемлига, една буква чуда прави, и Перо напола од тогаш нема фатено повеќе од 2 ливчиња. И секојаш која ќе го утне следното ливче, пцуе на глас. Е, Перо, Перо, да ти бам глупиот, како не ти текна дека ти праиш женски малер со тоа сексот? Но не се. Да се вратам на суштината, а тоа не е во случајов пола или цела дунда, зашо искрено да ви кажам, ја пола дунда неам видено, а не знам како изгледа, а бидејќи е малер, нека ми дава цела или ништо. Значи, седиме ја и Перо наполе и баш го гледаме наполи, кај што тренерот е пола тренер на Наполи, пола селектор на Словачка, што да прави пола судбина, која Перо ми вика, абе, Саше, ти го гледам тоа пола Тасевски и си викам, Саше, не знаеш шо е градоначалничка фикс вин-вин акробација? Шо бле бета, викам овој си, викам. Слушај, Перо, прво не е тоа пола Тасевски, туку е преку Тасевски шоу. Затоа што кога би било пола, тогаш би било малку за гледачите, а ова е бе големо, па мора да биде преку, нели, преку Тасевски, значи поголемо е од пола, поголемо е од целото, нели, преку големото. Ако те разбирам, вика Перо, значи, како дзидон на Трамп со Мексико, мора да идеш преку него за да го поминеш. Го гледам, вака, го гледам, го гледам, го гледам и си викам. Можеш да идеш и под дзидот, бе? Да, бе, вика Перо, можеш само, треба да пазиш на јајцата. Амам, бе, да мој вам осте се јајцата, кажи, шо ти е тоа градоначалничка фикс вин-вин акробација? Не знаеш, ми вика Перо. Не знам, бе, да ти го резнам. Од кај да знам, викам. Е, Перо! Е, па не е сега друго, е сгреши, ми пребаци. Назад се врати. Не е, Перо. Е, знаеш дека внук ми е градоначалник. Да. Може? Знаеш дека внук ми е градоначалник на една скопска општина? Е, па еден од овие стари бе вуци, што е неколку мандати градоначалник, им објаснил како да дојда до голема пара да ја зајебат јавноста. Со фикс акробација во која сигурно лапаат кеш. Не збори бе, му викам, ја на Перо пола на зајебанција и уше пола на зајебанција. Градоначалници во Македонија и криминал. Па кај бе тоа бе, ај не верувам, викам, Бог да чува. Па све мајките рези себе, каков криминал. Вака вика Перо. Прво се договараат со некој сумњив инвеститор, поможно со doing business или нивните ортаци за некоја огромна локација за која процедурата ќе биде во секој случај незаконска во општината, од гласање во совет до издавање дозволи, дуп, муп, курац, палац и така натаму. И им кажуваат процент да ја бркаат работава. Обично процентот е некаде околу 15% од вкупната инвестиција и почнува целата операција. Градоначалников ја тера работата. Им прави маневри, мести документи, одлуки, комунали, издава решенија и се оди така глатко со кршење закони, се оградува просторот, се гради повеќе од она што е дадено, сите срекни, инвеститорот Кримос и градоначалникот поштен, овој Кримосов цела зграда, градоначалников 15% плюс подмачкани уште некои фактори од Министерство за транспорт и врски по некој инспектор, подписник во урбанизам, клучни советници за сите да има. Квадрате бе 2000 евра, пари има ко говна у канализација, па шо има тука спорно, му викам на Перо, напола, тоа го прават 30 години уназад. Е па ти викам бе, полутасевски дека немаш појма, ми вика. Има иншуранс, фикс ситуација, затоа се вика вин-вин акробација. Ако јавноста почне да се буни, ми вика Перо, и некоја институција укине некој документ, Уставен суд укине дуп,
тогаш инвеститорот ја тужи општината и општината му плаќа пенали, изгубена добивка, камати и пак истите пари ги делат со градоначалникот. Убе, му викам да му ја мајката, па да, бе, викам, како не ми текна, сикам, стварно ова вин-вин ситуација, посебно ако градоначалников и Кримосот си имаат нати го, дај ми го, и си се верни другарчиња. И наеднаш, гол! Која свика Перо напола, што се дереш, бе, му викам, кој е гол, кај виде гол, кај претрча гол, гола да не е, не бе, гол, вика, гол! Па гол за Барса, бе, не за Наполи. Ме погледна кога да се олеснал за сите гревови на светот и ми вика, ти реков дека ништо не разбираш бе од вин-вин фикс ситуација. Е шо не разбирам бе Перо? Па не разбираш дека тука во кладолницава сумо 5-8 од петокот, а денес е среда и ова ми е седмото ливче, а сега не сум веќе женет. Значи сите пари се за мене, а бившата ми жена нека си ја чува дундата цела. Уу, викам да му ба мајката, од денеска му менјам надимак и викам, Перо целиот, оти се напуни да ви кажам ко градоначалник.